професионална едукација на Роми „Ромска солза“ од Прилеп формирана е на 10.7.2006 година. Членовите на оваа организација се со големо искуство. Може да се каже дека членовите во континуитет контактираат и соработуваат со сите институции, не само на локално ниво, туку и на регионално ниво, како знак на долгогодишна соработка и влијанието што го има „Ромска солза“. Во текот на 2007 година се потпиша, значи, меморандум за соработка со институциите на локално ниво за заедничко спроведување на Ромската декада. Како резултат на досегашната работа, подобрена е комуникацијата помеѓу вработените во институциите и граѓаните. Покрај ваквите активности, мораме да кажеме дека несебично членовите на „Ромска солза“ од Прилеп го даваат својот придонес во креирање на акционите планови и документи за подобрување на состојбата на ромската популација во Република Македонија, исто така се залага за нивно спроведување. Добра вечер на сите. Пред сѐ би сакала да ви го честитам 3 ноември, денот на ослободувањето на град Прилеп. За многу години да е и честит да е. А воедно, јавно за сесрдната поддршка, помош и несебичната доверба, од срце му благодариме на симболот на град Прилеп, почитуваниот градоначалник, господинот Маријан Ристевски, кој секогаш го поддржуваше невладиниот сектор во секој поглед. Значи, човекот што е надарен со добро срце, без тешкотии прави добри дела. Ви благодарам.